години наназад, предвестник на пролета е токму овој настан, секогаш превземајќи го приматот на нашето училиште. И вечерва ќе го видите она што е белег на нашето училиште, односно работата, упорноста, посветеността и креативност. Добрата соработка на релација директор, стручна служба, професори, родители и ученици не прави успешен образовен колектив, вистински бренд на градот и општина Кочани. Пред да започнеме со програмата, го поканувам директорот магистер Доне Донев да ви се обрати и да ве поздрави. Би почнал со мислата на Сребо Ивановски, која што е напишана на споменикот на Љупчо Сантов и Раде Катарчо во паркот на Револуцијата. Стиховите гласат: тие кренаа раце за да бидат мост за вечноста што пред нас стои. Спотот што го видовте на почетокот е спот кој што гостои второто место на националниот надпревар во Република Македонија за младинско видео. Во спотот учениците Анастасија Донева, Стефан Јовановски, Димитар Романов, Славе Тунџев, Даниел Ангелов и Елена Кузмановска под менторство, режија, сценографија, сценарио и снимање на професор Миле Левко, помошник директор, заслужено го освојува второто место во државата. Исто така би сакал да кажам дека актерите исто така сакам да нагласам дека на државниот надпревар од средните училишта Държавниот надпревар по германски јазик второ место го освои ученичката Сашка Јованчевска од 8. Под менторство на професор Магдалена Манова. Со својата темпераментна игра беа вовек во нашата програма.
Се надевам дека ви се допадна нивната игра. Тивки и без коментар ќе бидете и вие, драги наши гости, додека ја слушате изведбата на училишниот хор и оркестар. Имено, тие први ќе настапат со обработка на народната песна «Со маќи сум се родило». Потоа матурантите Марија Лаковиќ, Елена Накова, Јована Јорданова, Теодор Георгиев, Марија Костадинова, Панајота Кушкова и Боја Крстов ќе изведат представата «Павилјон број 6». Yeah.
решиме на гемелично. Шо сте вака по-смърни? Втора смена е. Шо че гнаме? Има ли отсук? Отсук не има ли? Аз се спава. Да се. Спас. 15 за това е! Не е места. Денес ги учи на лекция за свободен път. Мария! Айде! Дали знаеш нещо за това? Що е това словен пат от минатите години? Словен пат е кога нещо спои, после това пада. Айде, да сте момент! Айде, да сте момент! Айде, да пробваме, Мария, по-шутка да се държи. Пробваме!
Случаеве? Се е во ред. Thank you.
секое дете ве моли. Сејте ја нивата на дните идни, за сите луѓе радосни и свидни. Не жалете, трудот ќе донесе плод. Нели сте деца на македонскиот род? На наша барана прси треба лек. Отворете извор на посреќен век. Секое дете ве моли. Брзата река покрај нас тече. Несреќа тешка за да не влече. Оној кој е несвесен, друга цел гони. А свесните гледаат, брегот се рони. Брод да се гради дури е време, бран бурен, жртва да не земе. Градете школи, секое дете ве моли. Ил нека зидне нашето пробје, народот ќе ни остане робје. Слепо ќе тргне в белиот свет, за трошка сегде ќе моли клет. Други ќе збираат богати жетви, он ќе не колни, ќе реди клетви. Градете школи, секое дете ве моли. Зимнија татко маглата спрана, не давај татко просјак да стана. Не штеди татко за доброто мое, смилуј се, чуј го челото свое. Кима деној, кима се, кима луѓе, но македонци не. Помогни татко сино да летне, македонското име силно да светне. Градете школи, секое дете ве моли. Паши ме е усто, мокри ќе те разчепам. Не, кучене ова е за село, а за да си чува газо. Не, но си газ не знаат за чест. Ама газ, сака мас. А кој јаде мас, јаде и стап. Епа, без јадне во печалка. Знаеш ли, мокрите гаки јадат риби, а сувите бутерки. Оре, скрежа ми ја два пати плаќа. Е, апни риба, плук, плук. Вини, винце, суп, суп. Дека вино пијат, таму вуци вијат. Е, кој вино љубе, капа да се јекуе. Кој вино пије, без невеста спије. Чашка по чашка, напрчи опашка. Каде мурчлија, каде тупузлија. Не, Голтегер, црвен ремен. А ви кога е за джаме и от цело му е слаб. Со тебе срка, учено ти мрека. А век со теб јаде, очите ти ваде. Нако му е по-слабот ти од мен. Гаките, гаките ти горат, он сака цигара да се запали. Но, со лага, лага не бива. Море, сънцето и гюмрето го гре. Нина живо се радува, Нина умрело плач, жена! Епа, кога имаш пријател камилар, ќе паеш висока порта. Епа, те познае, пел, така ден се кара уже. Знаеш ли, како беше ова? Ајде, ајде, дичица, на неја, мамица. Клетвите, благословиите, дотековме како прошлост.
за да му станеме фермент на градот. Ој, Македонио, малодушна е Киберна, кај ли ти е без нас, алот? Дотековме во град, по вестници, по струја, по телевизори, по стадиони, по кино, по бани домашни, по чисти дворови, по тротоари. Дојдовме за да тринчиме секој први пред баковните автомати. Дотековме, дотрчавме, доклинкавме. Ој, Македонио, кај ти е без нас, ало? Ој, Македонио, градски и демократски, на темати го селото безкозено, обезлугено, како по чума по морио. Ој, Македонио, со пет епископ, илјада икони спокрадени. Ој, Македонио, со млади министри и судбина на периферија. Ој, Македонио, со јоги душици, со терени за скијање, со пленуми, со црква автокефална, со партии самобендисани, со кредитни картички, со приватни газди, со коли половни, со сметки девизни, со доживотно осигурување, со молчаливи академци, со безбој политичари, со ефтин зеленчук и таан алба, со голем број дипломи и ниски плати, со четири граници и зорани во твојата утроба. Ој, Македонио, на конкурси и конгреси, ој, Македонио, пленумска и синдикална, од неодамна, суверена и независна, колку ли ќе биде платен тутунот година, колку кредит ќе ветат банките, уште колку приватни фирми ќе отвориме, колку девизи надвор ќе депонираме. Ој, Македонио, со голем број неписмени, со Академија на науките и уметностите, со беспрекорна грижа за народностите, со малку искрени вестници, со многу пензии, колку на вистина ќе биде платен оризот. Ој, Македонио, кај ти се селата Рисјански, кај се помаците, кај се ветроса, кај се егејците, кај се витоса. Македонио, распослана од Узбекистан до Анадолија, од Канада до Австралија, од Балтик до Карпатите, до немај каде, до Клувчина дупка, до канцелариите на бирократите. Ој, Македонио, не пати за Пантеон, многу што уште ќе доживееме. Македонио, пушти го родот, нека се растура, не баре семето Александрово, не баре проколнато. Живите треба да живеат, мртвите ќе почиваат, безработните ќе трагаат по работа. Ој, Македонио, нам ми почит кон мртвите, збери ги коските на своите закупеници, коските ми Сиркови, коските Цепенкови, коските Ѓорче Кратонови, прибери ги во Скопје, покрај најсветите, покрај го целите, крени крајни в паметници за неродените македонци. Ој, Македонио, мајко, колку ли уште ни треба за да те до македончиме? Чудна е Македонија, почат ти ориз набабрел, ѓевгели, вие кожунци, вардарка, рони и квасови, тиквешка лоза до земја, летница во хрик извира, афион, велес, насеко, стетово тежат јаболка, а тутун го прилеп покрива, стада ничкара менеат, а не изино робство. Римјан понеа погуби младост, Елин крај неа помами памет,
Турчин со неа закопа царство. Вчера едни шмукаа жили, сега и други затираат сили. Брчка и топи моменско джело, запрепонеа и песна, и радост. Керки и лични, робинки бели, невести млади, аргат китажни, синови горат, затвори влажни. А не иди на сила? Намини помини, селски колини, запри се, послушай, кори кори, зазборуй, распрашай бигла планина, нацри го, види го старо крушово, градити разгорал, крвав илинден. Чуеш ли? Бури издеги, бело се море покрева, на носи пирин изрипал. Вардар нисколе играе, гоце го далки испраќаат, ја не го луња повела, векот со Ѓорче кинисал. Сите жени, полни лежат, полни лежат, ич не можат. Вода пијат, леп не јадат. Дебел ме е тенка шија, море кој има млада жена, да не оде на работа. Ей, а кој е келапа, да не оде гологлав? Тума, тума за три дни, офле ме после за Сидни. Каде шуто, каде боде? Лисицата и аджика да биде, пак у пошки пијалец. Абе, напрачил се, а забрава у тия крало не е у кафата, а у главата. Една жена, жена. Две жени, пазар. Три жени, панелин. Абе, ако му се куси гаките, можеш да му ги нададеш. Ама ако му е кус, а крало не можеш. Жена на фурка не преде. Ао, гален поппа от црква пръде. Ао, сушена, по-ао без нея. Море, нехтен каша, греби гърне. Море, жена и кой не дава на заем. Ага, и кой не опознава, шо човек го я, а камо ли па жена? Абе, жената, най-убава е да е нема, нема да е. Ама и да е убава. Е, убавите круши, годинята ги ядат. Колко една жена не живе? Защо? Жена, знаеш шо? Много замара. И само се кара. Аха, абе, знаеш шо? Господ, ако некогаш ги е слушал тоа починята, сега на место Бош пастра на ки ни върнеше. Аха. Е, тамо, кой не че тујо? Хайде да не видат свойто. И дедо поп сака, ама закона не дава. Плашеш, дедо, отворена капа. Абе, гледай, старо да не любеш, ден да не любеш. Хайде, бабе, на се ставаш капак. Бега, айдо. Ей, жена, знаеш чо? Убаво било жената да си изплеска еднъж неделно. Да си изтепа така, по муцката мръста. Защо? Защо? Е, не знам я, она си знае. Хайде, бей! Почитувани, нашето училище е разсадник на таленти, музичари, пеачи, поети, сликари и актери. Верувам и вечерва ќе се уверите во нивниот талент. Марија Георгиева од 3-6 и Нина Лаковиќ од 2-8 ќе ја изведат пародијата «Народен пратеник». No.
лош. Не сум лош, а? Абе, ако сакаш, научно да те водам да видиш дали сум лош или не. Абе, види. И што ти се вика, убаво, бе, згодно. Ајде, не признај, признај, убава си не. Не, добра, да, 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 признао, признао. Убава си, згодна си, да бе машко и жел да ги ти исполне. Ајде, сега тръгнуме с ове. Абе, чекаш, жена, чекай. А ја знам, па, предактивно ме ти треба да се исполни желба. Е, да. Имаш право на желба, но само една. Е, една. Абе, на мажите ни една на нас жените по две. Една и единствена. Е, добро, не добро, ајде, не се бързо, дойди, ајде. Дойди седни, че ме му кака. Кака ти става? Кака? Знаеш, се толкова убаво звучи. Ама, кога мал
знам, ќе морам да се консултирам со Свети Петар. Тој ми рече дека да нови весет макнал овде из Македонија, па морам да го побарам. На платен одмор се маткан из Македонија. Кој би рекол, ајде барам. Барај го. Ка има процедура кај нас. Иди. Или
Сон немате? Ами патила имате. Не ве познавам јас вас. Освен што знам дека се нарекувате македонци. Денес со големо М. А правописот е во дилема дали да го промени во мало. Зошто големите букви треба да отсликуваат големи работи? А зарем самите вие се сметате за големи? Вие кои се срамувате да зборувате на македонски пред србин или бугари? Вие кои именувате радиостаницата на која се емитува македонска музика? Вие кои земате пари назаем за да го исковате вашето семено стебло на бугарски пасош? Вие кои со последните пари купувате кутија цигари, а потоа истрошувајќи ја фрлате на улица за да ја собере некој трет? И потоа ќе речете државата не чини, луѓето не чинеле. Па ние луѓето сме државата, драги мои. Зарем не постои србин, грк, албанец, американец кој плука по својата држава? Но се вика ли браво? Се вика ли браво на дете кое плука по својата мајка? Зарем тоа дете потоа ќе немува чувства кон својот брат? Не потекнуваме ли стотици каиновци на еден Авел? Ако потекнуваме од Адам и Ева, гревот треба да го носиме со себе. Ако потекнуваме од Дарвиновата теорија, треба да го носиме животинското во себе. И во обата случаја, на самарни сме. Затоа, нема лесен живот. Нема рај до бескрај. И Гоце, и Гоце, и Пито, и Мисирков, и Блаже, нема ле посебни привилегии за живот? Но тие не побегнале, иако може. Не побегнале ниту генерациите пред вас. Да, може би ако тие побегнале, вие сега ќе се викавте Питер, Ханс, Джон. Но никогаш немаше да знаете за Раци, за Прличко, за Шишко, за Мистон, за Предождо, за Есма, за Тоше, за Васка. Затоа, честе да се наречеме македонци. Гордосте кога ваква мала земја раѓа такви големи луѓе. Зошто малите луѓе се раѓаат насекаде, а и големите исто така. Мали се нашите срца, но заедно го прават срцето на Македонија. И како што би рекол Раци, нема ни срце. Нема ни срце на срца срцето. Срце ширини широко, срце длабини длабово. Цел свет да збере, та да завија гради малечко. Those I really love will never really
Napoli, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. For some my voice will be, some my still I see the glory. For some I had to leave behind my brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. Daddy got 61, remember life, and then your life becomes a battle. I ain't the man so happy when I wrote so little once. I owe my children, come and visit once or twice. Позволете ми да упатам благодарност до оние кои се најзаслужни за вечерашнава академија. Благодарност до директорот магистер Тоне Донев. Помошник директорот Миле Левков. Професорите Петар Михаилов, Тодор Филипов, Александар Димитров, Нелека Величева, Ивица Богатинов, Магдалена Антовска, Митра Јаковска, Владица Андова Николова, Лјубиша Филипов и Драги Јакимов. Композицијата We're the World, Ние сме светот, ќе ја изведат солистите Стефанија Петрова и Милица Зашева, заедно со училишниот хор и оркестар. По неа, уживајте во звуците на химната на нашиот град, Почани градо мој. Низ програмата ве водев јас, Нина Лаковиќ.